Добро вечер, Македонија, и добре дојдовте во уште едно ново Лото 7 извлекување. Вечерва се бориме за премија вредна над 15 милиони денари. Да, добро слушнавте. Некој од вас можеби ќе стане новиот милионер. Но пред да започнеме, да ја поздравам комисијата која ќе се грижи за регуларноста на извлекувањето на игрите на среќа на Државна лотарија. Во улога на претседател е госпоѓата Билјана, дали е сѐ во ред? Благодарам, Кристина. Да, сѐ е во најдобар ред и оваа вечер. Комисијата ги направи сите потребни подготовки, така да им посакуваме многу среќа на сите играчи на Лото и Џокер. Може да започнеме. Доколку ги уплативте вашите среќни лото броеви, останете со нас до крајот. Пред да започнеме со извлекувањето, да погледнеме како играла Македонија. Комисија? Вкупната уплата изнесува 2 537 100 денари, бројот на одиграни комбинации е 84 570, фондот на добивки изнесува 1 268 550 денари и фондот за седумка над 15 милиони денари. Сѐ е подготвено за вечерашното извлекување, топчињата може да паднат токму во овој момент. Драги лотопријатели, ви посакувам многу среќа во вечерашното извлекување. Да се надеваме дека некој од вас ќе освои премијата вредна над 15 милиони денари. И веќе го извлековме првиот лотоброј за вечерва, а тоа е бројот 17. Заокружете бројот 17. Во очекување сме на вториот лотоброј за вечерва. А тоа е бројот 19. Заокружете 19. До сега ги извлековме 17 и 19, а третиот лотоброј за вечерва е бројот 20. Четвртиот извлечен лотоброј е бројот 2. И веќе имаме 38 четворки во вредност од 300 денари. Веднаш продолжуваме понатаму. Го извлековме следниот лотоброј, а тоа е бројот 8. Заокружете бројот 8. Имаме пет петки и многу четворки. Следниот лотоброј е бројот 23. Заокружете 23. Немаме шестка, имаме 25 петки, многу четворки. Ја губиме шансата за седумка. Седмиот извлечен лотоброј е бројот 25. Имаме една шестка, имаме многу петки, многу четворки. Честитки, лотоброевите се 17, 19, 20, 2, 8, 23, 25. Да ја погледнеме лотокомбинацијата. Лотокомбинацијата гласи 2, 8, 17, 19, 20, 23, 25. Можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Комисија. Неофицијалниот извештај за првата игра ни кажува дека со седум погодоци немаме добивка, со шест погодоци имаме една добивка, вредност на добивката е 260 955 денари, со пет погодоци имаме 82 добивки, вредност на добивката е 2122 денари и со четири погодоци имаме 1329 добивки, вредност на добивката е 300 денари. Очекуван фонд за добивка со седум погодоци во следното коло е над 15 милиони денари. Честитки до сите добитници. Ви благодарам, комисија. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите вечерашни лото добитници. А сега имам една информација од најсреќниот сајт, а тоа е добро познатиот megawin.mk. Juicy Cash, тој постојано расте и веќе надмина 16 милиони денари. Можеби ве чека токму вас. Затоа не чекајте, влезете на добро познатиот сајт megawin.mk. И дојдовме до една нова рубрика, а тоа е Лото ВИП минути. На наше големо задоволство, вечера во студиото ќе ни се придружи специјален гостин, да го поздравиме нашиот познат јутјубер и инфлуенсер Никола Поповиќ. Здраво, Кики. Здраво. Фала ти многу на поканата и баш ми е мило што сум дел од вашето вечерно шоу. Веднаш би те прашала, првото прашање би гласело како се чувствуваш и како доживуваш атмосферата на Искрено се чувствувам многу убаво, баш ви убаво студиово. Запишав ја таму неколку бројки, ама ете, не се погодија, така да двојка добив. Нема ни една комбинација, така да нареден пат ќе имам, се надевам, поголема среќа. Може ли да те запознае публиката која што можеби не те знае, ако таква постои, нешто да ни откриеш за твоите нови проекти? Вака, јас моментално имам соработка баш со вас, со Државна лотарија, и сум баш среќен за тоа. Имам нов проект VIP такси, кој што се емитува секој понеделник на YouTube во 16 часот, односно 16, извинете, 6 часот, 18 часот. И ете, мило ми е што имам соработка со вас и што сум вечерва дел од вашето шоу. Дали имаш среќни лото броеви или можеби некој Instant Loss или Mega Win? Што е тоа што ти го преферираш од игрите на среќа на Државна лотарија? Па, јас со дедо ми пред едно 4-5 години имав напишано, секој пат ја терам таа комбинација кога пишувам лото бројки, а таа е 6, 7, 8, 14, 18, 23, 24. Тие се моите бројки, така да ако некогаш имам среќа да добијам седумка, ќе споделам со сите. Ете, можеби гледачите ќе ја искористат оваа твоја среќна комбинација. Кажи ми, дали веруваш во среќата и дали имаш некоја порака до нашите гледачи? Па верувам во среќата, нормално. Мислам дека во животот ништо не може без среќа, така да јас тука немаше да сум денеска барем да немам малку среќа во животот, така да би им препорачал на гледачите што и да прават, да го прават со желба и да си посакаат среќа, затоа што без тоа нема шанси ништо да успееме во животот. Јас ти благодарам што беше наш гостин и ти посакувам уште многу успеси и да се сретнеме нормално повторно во среќното студио на Канал 5 телевизија. Доколку добијам покана, ќе дојдам пак повторно и фала ви уште еднаш што ме поддржувате мене. Ви благодарам уште еднаш. Исто на вас, чао, чао. Покрај Лото и Џокер, ние имаме и добро познатите инстант лозови со различни видови на добивки, што значи не чекајте, посетете го најблиското продажно место на Државна лотарија со мала сума до големи премии. А сега е време за нашата втора игра Џокер. Пред да започнеме, да ја погледнеме уплатата. Комисија. Вкупната уплата за втората игра, играта Џокер, изнесува 387.840 денари. Фондот на добивки изнесува 193.920 денари и фондот за добивка со шест погодоци 1 милион денари. Спремни сме. Драги Џокер играчи, топчињата може да паднат токму во овој момент. Ви посакувам многу среќа. Првиот Џокер број е бројот 4. Вториот е бројот 3. 8. 2. 8 и бројот 2. Џокер комбинацијата гласи 4 3 8 2 8 2. Ќе повторам уште еднаш, 4 3 8 2 8 2, и можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Комисија. Неофицијалниот извештај ни кажува дека со шест погодоци немаме добивка, со пет погодоци имаме една добивка, вредност на добивката е 25.350 денари, со четири погодоци имаме пет добивки, вредност на добивката е 5.070 денари, со три погодока 21 добивка, вредност на добивката 1207 денари, со два погодока 224 добивки, вредност на добивката е 113 денари и со еден погодок 2239 добивки, вредност на добивките е 30 денари. Очекуван фонд за добивка со шест погодоци за следното коло е 1 милион денари. Честитки до сите добитници. Пред се би сакала да се заблагодарам на комисијата која се грижи за регуларноста на игрите на среќа на Државна лотарија. Би сакала да упатам честитки до сите оние кои остварија добивка оваа вечер, а на сите останати им посакувам да веруваат во среќата, затоа што со среќата никогаш не се знае. Бидете со нас секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија. И не заборавајте да играте одговорно. Државна лотарија.